Големиот жолт знак. Оваа социјална приказна е наменета за оние деца и младинци кои одат во училиште. Пишувана е во прво лице и во неа е искористен голем, жолт правоаголен и насмеан знак. Овој визуелен знак има за цел да му означи на ученикот кога треба да гледа, внимава и слуша. Наставникот може да ги запознае сите деца во одделението со неговото значење. Со секое поставување на знакот на видно место во училницата, да бара од сите ученици да го почитуваат, односно да внимаваат и слушаат. Искористете го вие, оној знак кој сметате дека ќе одговара на интересите и желбите на вашите ученици. Оваа социјална приказна може бесплатно да ја превземете од страницата на Македонското научно здружение за аутизам.